Кога часот означува 12, учителката им зададе на учениците тешка задача, да го нацртаат своето семејство, и тоа беше во ред, но не чинеше само едно. Васек воопшто не сакаше да црта луѓе, па кутриот не знаеше што да прави. Цело попладне само на тоа мислеше, се измачуваше, но најпосле се досети. Утредента учителката им ги прегледуваше цртежите. Васек имаше нацртано соба, маса, столчиња, на ѕидот две слики и часовник. Но во собата немаше никој. „Васек, дали е ова твоето семејство?“ го праша таа. „Јас не разбирам.“ „Погледнете го часовникот, учителке“, и одговори Васек. Учителката незадоволно ја нишна главата. „Гледам, па што?“ „А гледате колку е часот?“ „12, но.“ Не успеа да се доискаже, а на лицето ѝ заигра насмевка. „Знаете“, објаснуваше Васек, „во тоа време татко ми е на работа, јас сум овде, во училиште, брат ми на факултет. Но мајка ти не оди на работа, значи таа би требало да е овде во собата. Мама, мама ли?“ брзо, брзо викна Васек. „Па таа готви ручек во кујната.“